За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите кралска паштета. Го сечеме пилето на парчиња. Парчињата пилешко ги ставаме во тенџере. И телешкото месо го сечеме на парчиња. Го додаваме во тенџерето. Во тенџерето налеваме 1 литар вода. Ги додаваме зрната црн пипер. Додаваме зачинка плус. Посолуваме. Го ставаме тенџерето на огањ. Потоа во блендер ги ставаме сардините. Ги миксаме во блендерот. Претходно излупените јајца ги сечеме на парчиња. Ги миксаме во блендерот. И шунката ја сечкаме на парчиња. Ја миксаме во блендер. Лимоните ги цедиме во цедалка. Од свареното пилешко месо ги отстрануваме кожата и коските. Месото го ставаме во длабок сад. Во садот ги додаваме и парчињата телешко месо. Два вида месо мелеме во машина за мелење месо. Мелената смеса ја собираме во длабок сад. Во садот ги додаваме измиксаната шунка, јајца и сардини, сенфот и лимоновиот сок. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Со алатка во форма на куп, кралската паштета ја нанесуваме врз лист зелена салата на чинијата за сервирање. Врз паштетата го нанесуваме мајонезот. Украсуваме со кругови црвена пиперка, гранче копар и листови жалфија. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 80 минути. Добар апетит!